Приказна за една идеја. Јуни 1859-та. Една кочија патува низ северна Италија, минувајќи по лоши патишта и газејќи ги надојдените реки во потрага по Наполеон Трети, француски цар што војува во тие краишта. Во кочијата е Анри Динан, швајцарски трговец кој се надева дека ќе биде примен од царот. Меѓутоа, тој наидува на нешто сосема друго. Во близина на местото Солферино, француската и австриската војска водат жестока војна. Само до вечерта на бојното поле останале илјадници мртви и ранети. Воените медицински служби се преоптоварени и не стасуваат да ги извршат своите должности. Црквата во блиското село Кастилјоне е претворена во импровизирана болница. Без да се штеди себе си, Динан и се предава на работата и организира помош за ранетите. Тој прави сè што може за да им укаже помош и утеха на жртвите и наедно ги запишува пораките за нивните семејства. На Динан му се придружуваат жители од околните села кои укажуваат помош, негувајќи ги ранетите. По враќањето во Женева, Динан во својата книга, објавена 1862-та, го опишува она што го има видено. Тој предлага основање доброволно друштво во секоја земја, кое ќе ги штити повредените и ќе се грижи за нив во време на војна. Така е родена таа вистински голема идеја. Наскоро потоа Анри Динан и четворица граѓани од Женева основаат Меѓународен комитет на Црвен крст, или МКЦК. Во 1864-та тие свикуваат дипломатска конференција на која е усвоена првата Женевска конвенција, која им обезбедува помош и заштита на ранетите војници. Денес постојат четири Женевски конвенции, кои ги штитат ранетите и болните војници на копно, ранетите и болните војници и бродоломниците на море, воените заробеници и цивилните лица во време на војна. Како дополнение на овие конвенции усвоени во 1949-та, додадени се уште два протокола. Во меѓувреме, Меѓународниот комитет на Црвен крст во голема мера ги прошири своите активности, но неговата мисија не се промени: помош на жртвите на вооружените судири. Тој му укажува материјална и медицинска помош на цивилното население. Ги посетува воените заробеници и политичките затвореници. Ги препраќа пораките од членовите на разделените семејства и, кога е тоа можно, ги соединува. Тој исто така ги шири знаењата за меѓународното хуманитарно право и за принципите на Црвен крст и на црвена полумесечина. Денес, низ целиот свет, постојат над 175 национални друштва на Црвен крст и Црвена полумесечина. Тие се активни во време на војна, но нивното дејствување е проширено и на времето кога владее мир, како што е доброволно давање крв и спречување на проширување заразни болести. Помош на бегалци и сиромашни. Како и укажување прва помош секаде каде што е потребно. Од 1919-тата, овие друштва се собраа во рамките на една организација, Меѓународна федерација на друштвата на Црвен крст и Црвена полумесечина. Оваа федерација се занимава со укажување помош на жртвите на природни катастрофи и во време на мир ја координира работата на националните друштва на меѓународно рамниште. Денес, сонот на Анри Динан е остварен со помош на стотици илјади доброволци од целиот свет. Тие заедно го сочинуваат меѓународното движење на Црвен крст и Црвена полумесечина.